Брисел проверува кој се македонски манифест, дознава ТВ24 од дипломатски извори откако до Европската комисија испративме прашање, како го коментираат соопштението преку кое организацијата ја прогласува Федерика Могерини за персона нон грата. Еден ден пред пристигнувањето на шефицата на Европската дипломатија, македонски манифест испрати став дека ниту САД, ниту ЕУ, ниту НАТО не се и нема да бидат господари на македонскиот народ. Македонски манифест ги прогласува сите фаци од типот на Хан, Могерини, Столтенбек и така натаму за окупатори на Република Македонија и за персони нон грата. Се повикуваат сите македонски државни институции и председателот на државата да не им дозволат влез на македонска територија. Могерини патува до Скопје од Црна Гора и се очекува да пристигне утре попладне на средби со председателот и пратеници во собранието, а пред стартот на балканската тура таа напиша: «Работам за да видам дека секој еден од нашите партнери на Западниот Балкан се движи напред на патот на реформите, да се движи кон Европската унија и да се обезбеди дека процесот е неповратен. Регионалната соработка и добрососедските односи според Могерини остануваат од суштинско значење во овој контекст». Пред посетата на Могерини Еврокомесарот Хан и првиот човек на НАТО Столтенберг апелираа да се додели мандатот со цел брзо формирање влада која би се фокусирала на владењето на правото и потребните реформи. Амбасадата на САД во Македонија се согласи со ставовите на Столтенберг, апелирајќи до сите партии да ги почитуваат демократските процеси и институции и да се фокусираат на нивната заедничка заложба да се спроведат клучните реформи.